Американскиот председател Барак Обама на средба со председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов ја потврдил поддршката на Соединетите Американски држави за реализирање на македонските стратешки цели, членството во НАТО и во Европската унија. Обама и Иванов имале краток неформален разговор во Њујорк на приемот што за учесниците на 71-то генерално собрание на Обединетите нации го приреди американскиот председател, информираот кабинетот на македонскиот председател. На приемите во Њујорк што ги приреди американскиот председател Обама и генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун, председателот Иванов оствари неформални средби и со американскиот државен секретар Џон Кери, генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, бугарскиот председател Росен Плевнелиев, чешкиот Милош Земан и многу други. На овие средби Иванов со соговорниците разговарал за актуелните состојби во Република Македонија, регионот на југоисточна Европа од аспект на интеграциите, како и мигрантската и бегалската криза и безбедносните предизвици. Македонскиот председател се сретна и со високиот представник на Обединетите нации за Алијансата на цивилизациите Насир Абдулазис Алнасер. Иванов истакнал дека Република Македонија има исклучително активна улога во Алијансата на цивилизациите и дека земјава како инклузивно општество во кое што се негува традицијата на диалог и почитување на различноста е позитивно искуство и пример кој што треба да биде следен. Министрите за надворешни работи на државите од Западен Балкан пак се состанаа со еврокомесарот Јоханес Хан и со високата представничка на Европската унија Федерика Могерини. Тие разговарале за поблиска регионална соработка и поддршка од членките на ЕУ и НАТО кои се наоѓаат во регионот за целосна интеграција на земите кандидати. Шефот на македонската дипломатија Никола Поповски истакнал дека сите заедно мора да ги срушиме стереотипите за Балканот. Меѓусебната поврзаност е од особена важност за напредокот на регионот. Мора заедно да ги срушиме стереотипите за Балканот. Државите од овој дел на Европа мора да бидат третирани како рамноправни партнери во европското семејство. Во повеќе кризни ситуации за Европската унија истото се покажа во пракса. Како што информира од македонското МНР, Поповски имал и повеќе билатерални средби со негови колеги, меѓу кои со бугарскиот министер за надворешни работи Даниел Митов. Поповски и Митов се договориле да продолжат разговорите за финализирање на договорот за добрососедство и пријателство.